Ало, добар ден, во Обштинското училиште Ванчо Прке Делчево има најава за поплав. Одлична техничка и организациона подготвеност денес покажа наставниот кадар при Обштинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево, училиште кое за крај на учебната година изведе симулацијска вежба која имаше за цел да покаже што би се случило доколку во училиштето се појави елементарна непогода од типот на поплава. Како и секоја учебна година, така и оваа учебна година, требаше да се изведе евакуација. Ние се одлучивме тоа да биде денеска, да биде изненадно пред учениците, да видиме колку се спремни учениците да излезат. Мисла дека евакуацијата беше успешна. Иако подготовките за ваков вид на превентивни акции биле минимални, сепак се од големо значење, бидејќи тоа ја покажува подготвеността на училиштето и можноста за брзо реагирање во случај на поплава. Целосната евакуација траеше неполни 3 минути. Значи, мислам дека е нешто солидно и дека ги задоволува сите критериуми за брза евакуација на лица од елементарна непогода. Значи, подготовките ни траеа еден ден, а со тоа што освен тимот за евакуација никој не беше информиран во училиштето, сите други информации беа достапни за вработените и за учениците утрово. Значи, беше во најголема тајност организирана акцијата. Инаку покрај целокупниот ангажман на сите вработени во училиштето, со своји екипи во симулацијската вежба денес активно се вклучија и екипи на територијалната противпожарна единица од Делчево, како и медицинска екипа на итната помош. Би искористил оваа прилика јавно да се заблагодарам на единиците за брза интервенција, тоа се на противпожарната, на полицијата, на првата помош и на Центарот за управување со кризи, кој неприкосновено помогна оваа акција да биде успешно изведена. За учениците од Обштинското основно училиште Ванчо Прке ова ќе биде одлично искуство, бидејќи елементарните непогоди се нешто кое може да се случи било каде и во било кое време, па затоа повеќе од значајно е самите ученици да ги знаат чекорите, како би постапиле во слична ситуација и на друго место надвор од училиштето.